Денеска е денот кога сите граѓани ја имаат повторно моќта во своите раце да одредат кој во наредниот период ќе управува со државата и во кој правец ќе се движи државата, какви политики ќе се водат. Така што верувам дека најголем дел од граѓаните ќе го искористат тоа свое право, ќе излезат, ќе го дадат својот глас на овие мирни, фер и демократски избори. Среќен сум и задоволен што еве досега до 14 часот, според сите информации, нема никакви посериозни проблеми. Гласањето се одвива нормално, мирно, фер, демократски. Така што тоа ме радува, тоа е многу добро за државата, за сите нас што живееме во оваа држава, за иднината на оваа држава. Се надевам дека така ќе завршат и изборите денеска. Значи, уште еднаш сакам да кажам дека, особено после сѐ она што се случуваше во минатите години, во овие 2,5 години, ова е денот кога граѓаните треба да го кажат своето мислење, да излезат масовно, да гласаат, да го остварат своето избирачко право и да го дадат своето мислење за тоа како и во кој правец во наредните години треба да се движи Македонија.